Во однос на локалната самоуправа, последната година имаме статистика дека ниедна општина нема платено странски пејач, дека тоа што доаѓаат странски пејачи да пеат за општина се спонзори од надвор. Спонзорирани од надвор приватни лица. Од надвор или од фирми? Фирми. А, од кај нас? Надвор од општината. Надвор од општината. Значи општината не го плаќа, го плаќаат фирми. Го плаќаат фирми, го плаќаат приватни лица и така. Ама таа е финта. Таа е финта, значи. Добро, тоа многу кажува и за тие фирми. Меѓутоа јас по мое и по наше размислување е дека треба данокот на странските изведувачи да отиде малце повисок, па нешто да има данок. Далеку повисок. А дали воопшто има данок? Има некој данок, ама и тоа е занемарено. Меѓутоа да се сконцентрираме на поголем данок, па сега кој има. Инаку овој Македонија дел од пазар, нели, поширок пазар. И не само и логично е менаџери, слободни менаџери да си викаат, да си може да носат нормално во спортска сала или во каква било сала, дискотеки, во клубови, да си носат странски уметници, да си плати даноци, тоа е легитимно.